Град Скопје на старата локација ќе изгради нов тематски забавен парк, што ќе биде регионална атракција, бидејќи, како што соопштуваат од градот, ваков парк не постои во радиус од 250 километри. Новиот забавен парк опфаќа најсовремени реквизити кои гарантираат дека истиот ќе биде пожелно место за забава на семејствата и на сите посетители, без оглед на нивната возраст. Проектирано е во паркот да има три зони: детска, фамилиарна и адреналинска зона, во кои што ќе се постават 24 различни реквизити и содржини. Самиот парк ќе се протега на истата површина како и досега и нема да се уништува постојното зеленило во градски парк, а во паркот нема да биде исечено ниту едно дрво за негова изградба, информираат од град Скопје. Сите реквизити во паркот ќе се поставуваат според постојните дрва на парцелата. Градоначалникот на град Скопје Петре Шилигов истакна дека оваа студија, која градот не го чини ниту денар, бидејќи е донација од италијанска компанија, ќе биде прифатена од страна на Советот на град Скопје, со цел во месец јуни да се започне постапката за набавка и проектирање на неопходните реквизити, со цел да се успее, според проценката на градот, до средината на следната година да може да се пушти во употреба новиот забавен парк. Забавниот парк ќе се простира на околу 26.000 квадратни метри.